Превенцијата е подобра од кој било лек. За да организмот се избори со сите вируси и бактерии, потребно е силен имунолошки систем. Особено овој период секој работи на зголемување, односно зајакнување на својот имунитет. Токму на оваа тема разговараме со нутриционистот Тања Турунџиева. Добре дојдовте во емисијата Нега и здравје. Добро ве најдов. Ви благодарам на поканата и посебна чест и задоволство ми е да проговориме на оваа тема токму пред гледачите на ТВ КИС. Така, уште еднаш ви благодарам што се одзвавте на нашата покана и сега за сите гледачи да објасниме всушност што значи тоа имунитет. Имунитетот е состојба на организмот кој што ќе ни ги дава одликите на нашата одбрана. Убаво кажавте во вашата најава дека во моментот заради целата ситуација која што настанува, ние треба да се трудиме секојдневно да имаме што подобар имунитет, бидејќи со добриот имунитет несомнено е дека подобро ќе се браниме од сите оние напади кои што влијаат на нашиот имунолошки систем. Значи, самата одбрана ќе биде појака во колку храната е како ја користиме како лек, затоа што таа може да биде наш лек или наш уништувач. Околу тоа, како би действувала секоја храна на нашиот организам, со индивидуалниот пристап се постапува да едноставно нешто што треба да се издействува и да се избалансира, тоа си го направиме преку храната. Точно знаеме дека целата состојба не погоди сите или се случува една состојба на светско ниво која што е алармантна, меѓутоа одбранбениот систем е тој кој што најдобро ќе ни покаже во каква состојба е целиот наш метаболизам и со што све мораме да се справиме за да имаме добра одбрана. Прво и основно, знам дека на интернет може да се најдат најразлични статии и да се прочитаат и обично нашиот народ милува да чита најразлични препораки или пак нешто што го прочитал дека тоа е најдобро на светско ниво или добро проверена работа. Секогаш велам дека може да се контраиндицира тој нутритив или тој производ на самиот организам и на имунолошкиот систем ако е неправилно користен или пак неговиот организам адекватно не одговара на потребите на тој здрав нутритив кој што се води. Кај како пример, например, можам да кажам за брокулата. Таа води на пиедесталот од зеленчуците кои што создаваат одличен имунолошки систем, меѓутоа не се користи кај луѓето кои што користат антикоагулантска терапија, иако во својот состав има многу микроелементи кои што се благодат за секој организам, меѓутоа не може секој да ја користи. Или пак кај оние кои што имаат пореметување на дигестивниот систем, во термичка обработена форма брокулата не смее да се зима, бидејќи дополнително ги ослободува гасовите кои што ги содржиме во дигестивниот систем, може да направи уште повеќе проблеми на целиот дигестивен систем. Што значи дека најнапред треба добро да си го познаваме нашиот организам, нашиот метаболизам, да направиме добрина, не со нешто што е прочитано од секаде, туку едноставно да направиме индивидуален пристап кон храната и храната да биде наш лек, а не наш уништувач. Индивидуалниот пристап значи дека со добро познавање на нашиот имунолошки систем, на нашите заболувања, особено хроничните заболувања, со редовно правење на контроли, превентивата си ја чуваме пред време. Обично кај нас треба да се наруши имунолошкиот систем или да се здобиеме со одредено заболување па да почнеме здраво да се храниме. Или пак на своја рака се одлучиме да направиме некој чекор кој што понатака и како ќе ни се рефлектира на имунолошкиот систем како и на целиот метаболизам, гледајќи го како индивидуален дисбаланс во однос на се она што сакаме да го направиме. Секогаш препорачувам тоа да биде направено на индивидуална основа, со индивидуален пристап, точно со редовни контроли да пратиме одредени ситуации, да ги пратиме ситуациите кои што и ни се појавуваат, да не занемаруваме и најлошо од се сами да не се лекуваме. Затоа постојат стручни лица кои што ќе ни дадат одредени препораки кои што ќе не насочат однака како што треба вистински, нели? Секога е на здрава основа ќе биде и здрав имунитет.
Еве кога веќе го објаснуваме поимот имунитет, да објасниме како работи одбранбениот механизам во организмот. Кај секој индивидуално, значи пристапот е индивидуално, се опфаќа целосно, се гледа метаболитичката функција на сите органи. Значи посебно секој систем се функционира на свој начин и ако ние едно имаме пореметување, тогаш нашиот имунен систем не е стабилен, туку имаме разнешување на целиот метаболизам. Значи ние ако имаме едно пореметување, тоа повлекува автоматски и други пропратни пореметувања. Еве едноставно и просто да кажам, во колку имаме пореметување, например, на тироидната жлезда, како една од жлездите на ендокриниот систем, тоа не значи дека и другите жлезди од нашиот систем не можат да бидат надразнета или тироидната жлезда да не се рефлектира врз кардиоваскуларниот систем. Особено во такви ситуации кога имаме одредено сознание за одредено пореметување, тогаш треба уште повеќе да внимаваме на имунитетот, затоа што имаме слаба точка. Истото се случува кај оние кои што се заболени од карциноми, или пак оние кои што имаат автоимуни заболувања, бидејќи самите автоимуни заболувања создаваат одредени мутации кои што го нарушуваат самиот имун систем. Што значи треба добро да се го познаваме, индивидуално се рефлектира и самата состојба покажа дека дека во моментот некој колку да внимава може да биде посклон кон одредени заболувања отколку некој кој што не внимава или хедонистички се однесува. Некој или пак на овие простори често знае да се каже мене не може да ме снајде или сето тоа. Јас би рекла дека е парадоксално и дека секој од нас не е имун на ништо и дека на секој се може да му се случи, а повеќе фактори може да придонесат да дојде до несакани ситуации, едноставно до дисбалансираност на целиот наш систем, пошто пристапот мој кон пациентите е индивидуален, што значи дека секој ние сме единка посебна, си имаме посебна ДНК, си имаме посебни карактеристики, посебно ни функционираат виталните функции и ендокриниот систем. Секој си има различен пристап, така да индивидуалниот пристап кон храната е најправилен и најадекватен. Така, живееме во едно брзо време со стрес и не секој може да посвети доволно внимание врз она што го конзумира, нели, како храна и да внимава тоа да биде, нели, здраво. Кога треба да примети едно лице дека има ослабен имунитет? Кои се првите симптоми? Различно се реагира, меѓутоа треба ни дава индикација организмот ако си го слушаме, ако добро си го познаваме. Стресот е нешто што е неминовен, па дури во светски рамки, дури позитивниот стрес може негативно да влие врз самиот организам. Јас мислам дека не постои човек кој што нема стрес или пак кој што е имун на стрес. Секој различно го прифаќа, на секој различно му се рефлектира и на секој различно му делува на целиот систем како индивидуа. Значи, кај некој удира на ендокриниот систем, кај некој удира на виталните органи, кај некој е комбинирано. Така да, кога ќе земеме, кога ќе завртиме и кога ќе огледаме целиот проблем или различно, мораме да констатираме дека стресот е еден од факторите кои што го опаѓа имунитетот и ако не внимаваме на она што ќе го внесуваме како исхрана, можеме и текако да имаме пореметување на имунолошкиот систем. Меѓутоа не е само тоа единствено дека ако имаме стрес, ќе имаме и нарушен имунитет. Тука доаѓа загадениот воздух, физичката неактивност, лошата исхрана, нередовната исхрана, недобриот сон, несоницата, инсомниите, значи една целокупна слика која што придонесува не само стресот, туку повеќе фактори придонесуваат да нашиот имунолошки систем ослабне и да сме склони кон најразлични заболувања. Ако ние си поведеме грижа, ние не можеме само со здрава исхрана да внимаваме да имаме добар имунитет. Значи тука треба да го гледаме проблемот како една
целина и како една комплексност и да вклучиме повеќе елементи да се придонесе да ние имаме добар имунитет. Че некој може најздраво да се храни, меѓутоа да нема физичка активност, да биде изложен на континуиран стрес, да едноставно не оди во природа да пропешачи на чист воздух, да прави одредени работи кои што ќе го преокупираат, се преработува, нели, треба да се дадеме одреден период за одишка на самиот организам, одмор на телото, пошто со текот на времето се случува да се случи и замор на самиот организам, да внимаваме што внесуваме, што јадеме, што пиеме, меѓутоа да не заборавиме да го амортизираме стресот и да имаме задолжително физичка активност, па макар во природа во одреден период. Така сега во есенските денови и зимските денови, ниските температури влијаат на имунитетот, нели најмногу од настинките и другите вирусни заболувања се случуваат токму кога има ниски температури. Дали сето тоа влијае врз пат на имунитетот? Па ако ние на имунитетот не се внимава само во одредени периоди, туку се внимава секојдневно. Имунитетот не се гради преку ноќ, туку се гради на долги стази, што значи дека кај нас парадоксално е на овие простори што ние мораме да го нарушиме имунитетот за да почнеме да се внимаваме нашето здравје, односно здравјето го чуваме на крај. Секогаш некако имаме приоритет за нешто да направиме или да изреализираме, меѓутоа најмалку мислиме на здравјето. Откако ќе го нарушиме здравјето, е тогаш почнуваме и здраво да се храниме, и да имаме физичка активност, и да помалку се нервираме, и да гледаме да ги подредиме работите во една подруга димензија. Така да имунитетот се чува секој ден. Нема период и нема годишно време и нема временски период кога треба да имаме добар имунитет. Јас велам 24/7, 365 дена во годината треба да имаме добар имунитет. Факт е дека периодот сега на променливо време, на заладување, подложни сме кон гриповите кои што се присутни, постоењето на различни бактерии, стрептококи, стафилококи кои што најчесто се разменуваат, или пак појавата на одредени вирусни состојби кои што сега со целата состојба која што ќе се искомбинира може да се искомплицира уште повеќе и да доведе до несакани ефекти. Меѓутоа мислам дека индивидуално секој треба да се внимава на своето здравје и посебни препораки кои што треба да се прават е да се внимава на се она што го правиме секојдневно. Не да се дозволиме да го нарушиме здравјето, па потоа да почнеме да го градиме имунитетот. Апсурдно и мислам дека тоа е многу погрешно. Така, превенција од COVID-19, пандемијата со коронавирусот која што ја зафати нашата земја, е добриот имунолошки систем. Сите медицински лица велат ако имаш добар имунолошки систем, помала е веројатноста да заболиш од COVID-19. Колку се согласувате вие со овој факт? Апсолутно е точно и на светско ниво и тоа е една од ако имаме добар имунитет, нема да бидеме склонни кон одредени заболувања. Па макар и ако имаме одредени хронични заболувања, ако имаме добар имунолошки систем, нашиот систем подобро ќе се справи отколку ако хедонистички се однесуваме, ако е одредена исхрана внесуваме во организмот која што не е адекватна. Друго, постојат стручни лица кои што и да имаме нарушен имунитет, кои што ќе ни дадат препораки и совети за ние како да се справиме со целата настаната ситуација. Прво, мора да се почитуваат мерките, што тоа не се само мерки кои што кај нас се диктираат, тоа се мерки кои што се презимаат на светско ниво затоа што станува збор за пандемија. Не е класична епидемија, туку станува збор за пандемија, затварање комплетно на светот и се она што научниците кои што долго време седат во лабораториите, истражуваат, испитуваат, ни ги даваат препораките, треба да ги почитуваме. Затоа што секоја дисциплина и почитување на мерките не изложува на индиректен начин на помалку да бидеме подложни на нешто да се заразиме, така? Секој оној кој што би внимавал и би повел грижа прво, почнувајќи од себе, па после кон другите, значи одговорноста мораме да имаме и кон себе и кон другите.
Ако ние не сме одговорни за собственото здравје, не значи дека не треба да бидеме одговорни за сите околу нас. Што значи дека постојат мерки за да се почитуваат и тие ни се наметнати за да имаме што помал број на заразени, бидејќи ова е пандемија, нешто што со огромна брзина се шири. Друго, се има адекватни институции, односно матичните лекари кои што преземаат одговорноста во колку некој заболи. Треба да се почитуваат нивните препораки, нивните мерки. Точно е дека со здравиот начин на исхрана, значи исфрлање се што е рафинирани шеќери. Обично кога се затвараа дома, па плюс и сега зимскиот период, се приготвуваат најразлични колачи од бело брашно со бел шеќер. Мислам дека адекватно би било заменето тој тип на блага или индустријска исхрана да испечете во зимскиот период сега, есенско-зимскиот период. Тиквата е баш убава замена за благо, костените кои што истата функција имаат, а се многу повеќе здрави отколку да се направи некој таков колач. Или чипсови и смоки. Апсолутно. Ние сме познати како гурмани, на нашата трпеза може да има се, ама јас викам нека има се и нека тоа се биде здраво. Ми текнува и порано кога ќе се соберевме, сега почнуваат и славите, нели, и прославите, порано кога ќе се соберевме, на трпезата има се, само свежа салата. Значи имаме типови на француски, на руски салати, на се и на се што, меѓутоа свежа салата никогаш не било присутно. Се менуват навиките, морам да кажам дека особено оние кои што се одговорни кон сопственото здравје гледаат некои промени да ги направат. Од утре да почнат што поздраво да се хранат, да внимаваат на исхраната, да внесуваат сезонско овошје и зеленчук кое што е актуелно сега во овој период. Не за џабе во овој период се актуелни калинките, мушмулите, грозието, јапонските јаболки или одредени овошја кои што токму со нивната вредност елементарна придонесуваат да имаме добар имунитет. Сите оние коренасти зеленчуци кои што баш во периодот почнуваат да имаат втората етапа на вирење, тоа се белите трупки, дајконот, целерот, лукот, кромидот и така натака, исто така се создадени од природата за да не штитат во овој зимски период од честите настинки, грипови, вирози и така натака. Што значи дека ако си го пратиме периодот према нутритивите кои што се актуелни и кои што ги има во моментот, тогаш и tekako ќе си го чуваме здравието. А ако домашно приготвиме јадење кое што е што помалку пржено или пак со сомнителен квалитет, сигурно нема да го растревожиме организмот. Значи враќањето кон традиционалната македонска кујна и tekako е од суштинско значење, со внес на многу течности, бидејќи ние без се можеме, без вода не можеме. Нашиот организам е 60 до 70% вода. По дефолт, летниот период заврши, немаме толку потреба на внес на течности, некако организмот се создава некој гард кој што не тера да внесуваме течности, меѓутоа мораме да си создадеме навика на внесување на многу течности. Апел да не се пијат непроверени препарати за зголемување на имунитет, затоа што периодот е таков дека се може во овој период да се протне на пазарите за да се подобри имунитетот. Не оспорувам нити критикувам некој, само како апел кажувам дека ништо не може, ниту едно фамозно апче не може да го замени она што е природно создадено од природата и секаде во светот веќе се враќаат кон природата и внесот на што повеќе природни елементи, односно природни витамини и минерали кои што ќе го наполнат организмот онолку колку што треба, нема да се депонира. Во никој случај на своја рака зимање на сублименти. Еве како податок морам да кажам дека цинкот никогаш не се зима насамо, пошто е актуелен и сега на своја рака си пијат големи количини на цинк затоа што се рефлектира на хепарот, односно го оптоварува хепарот, така да добро проверени во консултација со матичните лекари или пак со интернистите кои што ја водат целата ситуација за подобрување на имунитет, особено така и хроничните болни и во некој случај неконсумирање на непроверени
препарати за зголемување на имунитетот. Така споменавте дека нели треба да се пијат течности, но не секој организам треба одредена количина вода да пие и не секој организам, како претходно со примерот со брокулата, што го споменавте, треба да така. Оптимален внес на течности во организмот треба да биде од 2 до 2,5 литра, па кај одредени во зависност од базната тежина и до 3 литри дневно да се внесат течности. Нормално зависи од навиките, меѓутоа, ако ние тоа го распределиме во текот на денот, во помали количини, почесто, без никаков проблем ќе ги испиеме течностите. Меѓутоа, ако си создадеме, ако си ставиме пред себе си 2 литра шише со вода, пример, давам, а немаме навика да внесуваме течности, тогаш ќе си создадеме собствена фрустрација да водата цело време ја гледаме, себе си правиме гард на неконсумирање на течности, што значи дека цело време ќе се убедуваме леле ништо не можев да испијам, остана цела вода неиспиена, затоа што си правиме блокада. Меѓутоа, ако тие 2 литра течност ги распределиме во помали количини, дали тоа било во чаши, дали тоа било во полалитерски шишиња, на различен начин, сега постојат паметни телефони со апликации кои што не подсетуваат дека треба да внесуваме течности, тогаш нема да имаме никаков проблем. Значи, од секоја навика има и од одвика, така да мораме да си воспоставиме ред. Ние сме тие кои што најдобро си го поставуваме редот ако имаме цел и дисциплина во однос што го внесуваме, она што го јадеме и што го пиеме. Така, истото прашање ми беше во однос на храната. Споменавте брокулата, нели не смеат да ја јадат одредени категории на граѓани. Дали треба индивидуален режим на исхрана за секоја поединка? Да, јас секогаш имам за цели овие 20 години, што се занимавам со нутриционизам, цело време изискувам и барам да секој има индивидуален пристап кон исхраната. Ние сме сите личности и индивидуално треба да се храниме. Не за секој организам може да е најздравиот нутритив на светот, научно докажано во лабораториите кај што се испитуваат квалитетностите на овошјата, зеленчуците, на одредени нутритиви со вредности, со присуство на микроелементи, со присуство на витамини, на минерали и на се она што го содржи биофлавоноиди, се како елемент, да кажеме. Меѓутоа, одредена личност не може да ја зима токму заради неговата здравствена состојба. И уште на почетокот на муаветот кажав дека ние мораме да се го познаваме нашиот организам и нашиот метаболизам, за да знаеме каква храна ни одговара. Никогаш во последно време, особено откако дојдовме во состојба на пандемија, многу општо земено, глобално и на светско ниво, па и кај нас, почна пораст на килограмите, што значи дека, да, може запревме статичноста и се она што не донесе во една мирувачка состојба, придонесе да многу од луѓето ги качуваат килограмите. Со самото качување на килограми се нарушува имунолошкиот систем, имаме проблем со целиот систем, што значи многу внимавање на килограмите, внимавање на онаа храна која што не е адекватна на нашиот организам, метаболизам, имунитет и која што ќе придонесе да не полни со здравје. Затоа што кажав за брокулата, пошто води на педесталот сега во однос на состојбата на COVID, како еден од нутритивите за подигање на имунитет, заради нејзините, исто како и карфиолот, исто како и лукот, кој што кај нас по традиција има аверзија кон лукот, го имаме природниот антибиотик и чувар на нашето здравје, меѓутоа кај нас е срамота да мирисаш на лук. Јас често викам, не е срамота да мирисаш на пот и да не бидеш избањат, ама на лук не смееш да мирисаш, што е апсолутно многу погрешно, така да си создаваме имаме природа, имаме толку многу убави овошје и зеленчуци кои што
на вистина веројатно овие простори кои што сепак се уште еколошки и добро проверени, не изгледаат само убаво на око, туку се вкусни за разлика од одредени земји во светот, така да природата ни дала се, треба да се искористиме и да пробаме барем да не го правиме тоа од понеделник, од среда, од први или сабота како среќен ден, него ако решиме тоа да го направиме веднаш, сега и одма, затоа што здравието се чува секој миг, секоја секунда, секој ден, а не само тогаш кога ќе го пореметиме здравието или кога ќе го нарушиме, да придонесеме да тогаш почнеме здраво да се храниме или да имаме физичка активност. Мораме да внимаваме целосно на нашето здравје. Ви благодарам многу на разговорот. Ви благодарам и вас и ми беше посебна чест и задоволство. Тиквата е позната како кралицата на есента, но дефинитивно не е единствената опција за сите оние кои се во потрага по здрави видови на овошје и зеленчук за оваа есен. Постојат уште неколку еднакво вкусни намирници богати со хранливи материи, кои можат да донесат бројни бенефити по вашето здравје. Јаболка. Ова овошје е богато со антиоксиданси, посебно со витамин С, кој ќе го зајакне вашиот имунолошки состав и ќе го намали ризикот од рак. Во јаболката се наоѓа и пробиотикот пектин, кој може да го намали холестеролот. Тиква. Кралицата на есента е одличен извор на витамин А содржи и фитостерол кој помага при намалување на лошиот холестерол во крвта, како и антиоксиданси кои помагаат во борбата против слободните радикали. Смоква. Ова овошје е одличен извор на протеински влакна и калиум, кои го контролираат крвниот притисок. Цвекло. Ово есенски зеленчук кој на многумина им е омилен додаток во салатите, ја содржи аминокиселината бетаин, која има антиканцерогени својства. Цвеклото изобилува и со калиум и манган, кои помагаат во апсорбција на калциум. Круша. Со ова овошје секој есенски рецепт ќе добие подобар вкус, покрај тоа што е извор на влакна и витамин С. Крушата содржи и бакар, фосфор, калциум, магнезиум и железо. Брусница. Брусницата е позната како вистински извор на здравје, содржи влакна, витамин С и антиоксиданси. Грозје. Покрај тоа што од грозјето се прави вкусно вино, ова овошје е здраво да го јадете и свежо, бидејќи ќе му обезбеди витамин К на вашето тело, кој помага во зајакнување на коските.